Во мојата работна просторија и бев известен од вработените дека има пожар на факултетот кој патем кажано е заеднички и на архитектонскиот и на градежниот факултет. Веднаш искочив надвор да видам што се случува и приметив во еден од кабинетите кој што е припаѓа на вработени од архитектонскиот факултет дека излегува чад. Веднаш се јавив на секретарката, беше повикана противпожарна служба и веднаш дадов наредба сите студенти вработени да се евакуираат надвор. После тоа отидов тука на долниот кат од каде што се гледаше пожарот и забележав дека многу нагло се шири. Дел од вработените на архитектонскиот и на градежниот факултет се обидуваа да го угасат пожарот со средствата прирачни кои што ги имаме на самиот факултет, меѓутоа пожарот зазема такви размери да веќе не беше можно да се реагира без посебна опрема која што имаат противпожарните служби. После тоа дојдоа противпожарните служби и веројатно бевте присетни, гледате што се случува, така да тоа е тоа. За среќа нема повредени, материјалната штета ќе се надополни. Ќе повторам, добро е што немаше повредени од... Кои простори се наоѓаат? Значи, тие простори се три кабинета на архитектура и до нив два кабинета на градежниот факултет. Во двата кабинета од градежниот факултет, едниот воопшто од овдека се гледа, дидеки нема простори, значи не е оштетен, тој другиот е малку оштетен, а овие што се изгорени, тоа се на архитектонскиот факултет. Колку е оштетен според вас? Тоа е, треба да се направи прво проценка, меѓутоа 100% е оштетено комплетно мебелот, така да тоа накнадно ќе се направат проценка. Имате ли некој сознание колку луѓе биле, во опасност? Значи, ако може ја да дополнам, да, се извинувам вака што се приклучувам, јас сум деканот на архитектонски факултет. Бидејќи ја споделуваме зградата, значи имаме простори на двата факултети. Во моментот кога сме добили информација дека започнат пожарот, имало дел од просториите во останатиот дел од објектот со студенти, меѓутоа поради веднаш брзата интервенција на колегите наставници и вработените од архитектонскиот факултет, сите студенти заедно и со информација споделена со градежен факултет, сите студенти од архитектонски и градежен факултет се евакуирани, немало никакви, да кажам, ситуации кои што би биле опасни во однос на студентите и веднаш е интервенирано од вработени на архитектонски факултет во гаснење, обидот за гаснење пожарот. За жал, бидејќи се работи за стар објект, бидејќи се работи за најстариот објект кој што е фактички на Универзитетот Свети Кирил и Методе, изграден 47 до 49 година, двата факултети максимални напори пружаме за да го одржуваме, меѓутоа сепак се покажува дека одредени ситуации не можеме да ги контролираме. Како што рече и деканот на градежниот факултет, причините за пожарот, односно како е започнат, ќе бидат утврдени од надлежните служби, со кои што морам да им се заблагодарам поради брзата интервенција, веднаш излегоа на терен. За жал имавме мал проблем со сообраќајниот хаос пред влезот на паркингот, од каде што не можеа да пристапат пожарните возила за да може да интервенираат, тоа го разрешија. Интервенцијата беше релативно кратка во смисла на тоа дека се локализираше и се обезбеди просторот. Исто така сакам да изразам моето задоволство дека веднаш на лице место се дојдоа и ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор доктор Никола Јанкуловски, како и министерката за образование. Се надевам дека заедно со нив и се разбира и градоначалникот на град Скопје, господин Петре Шилего, се надевам дека со сите нив ќе можеме релативно брзо да интервенираме, а можеби да најдеме некое подобро посоодветно решение да го архитектонски и градежен факултет сместиме во објект кој што ќе приликува и за нивното реноме.